Собранието на Република Македонија на 9 октомври 2008 година донесе резолуција за односите со Косово и притоа и препорача на владата на Република Македонија да воспостави целосни дипломатски односи со Косово и да го признае Косово. И двата акти, собраниската резолуција и одлуката на владата, се сведуваат на тоа дека Република Македонија ги следи националните и државните интереси, дека ја унапредува севкупната соработка со Косово, дека го поддржува планот на тогашниот специјален претставник на генералниот секретар на Обединетите нации како рамка за Косово како мултиетничко и демократско општество кое се потпира на принципите на демократијата, владеењето на правото, гарантирање на граѓанските права и правата на малцинските заедници на Косово. Меѓутоа, Косово не го цени и не го почитува ова од Република Македонија. Пред три дена, поточно на 20 април, косовскиот министер за надворешни работи, Беџет Пацоли, при неговата официјална посета на Република Бугарија, рече дека во Косово, поточно во областа Гора на Косово, не постојат Македонци, туку постои бугарско малцинство. И притоа додаде дека во разговорите со бугарската министерка за надворешни работи Екатерина Захариева го отвориле и прашањето за така нареченото бугарско. На тој начин од компетентно и релевантно место од Косово дојде потврдата со спроведување на геноцидна и асимилаторна политика спрема Македонците на Косово, што е спротивно на меѓународното право. Виртуелната држава Косово покажа дека не ги почитува чувствата на Македонците кои живеат во областа Гора на Косово, кои биле, се и ќе останат чистокрвни Македонци, без разлика што сега се прави обид за нивна асимилација. Косово прави голем чекор назад во минатото и местото што го бара за себе во меѓународните односи не го заслужува, бидејќи не одговара на нивните цивилизациски вредности. Ако поддржува. Владата на Република Македонија со отстојувањето на одлуката за признавање на Косово не постапува согласно националните и државните интереси на Република Македонија. Од владата да ја повлече одлуката за признавање на Косово и да постапува согласно националните и државните интереси на Република Македонија. Во спротивно, првиот чекор што ќе го направи новата легална власт на единствена Македонија ќе биде повлекување на одлуката за признавање на Косово.